Младинско учество, младинско информирање, работа, образование, здравје, култура, претприемништво и безбедност се темите кои се опфатени со четиригодишната локална стратегија за млади усвоена од Советот на општина Куманово. Во нејзината изработка, како што посочија надлежните, учествувале секторот за превенција, младинскиот совет, младинските организации, односно Советникот за млади, основни и средни училишта. Документот е изработен врз основа на Националната стратегија за млади 2023-2030 година. Следниот чекор, според дел од советниците, би требало да биде изработка на акциски планови. Инаку, според податоците кои беа презентирани на седница на Советот, во Куманово има околу 18.000 млади лица на возраст од 18 до 29 години. Општина Куманово е секогаш отворена за младите и активно работи за овозможување на услови за младите, како што е и наведено, впрочем, и во самата стратегија. А тоа се зголемени капитални инвестиции на локално ниво, па само до тоа и повеќе можности за младите. Зголемена културна програма во летен период, каде се одржуваат и настани наменети за млади, проекти за социјална инклузија на младите, зголемен степен на вработување на млади со попреченост и така натаму. Но, исто така во стратегијата е наведено дека во Куманово постои низок степен на младинско учество, младинско информирање и ниска свест за младинската работа, што јас како, нели, млада личност пред се, не можам да кажам дека тоа не е така, со оглед на тоа што Куманово како град каде што според последниот попис живеат околу 18.000 млади лица на возраст од 18 до 29 години и сметам дека може многу повеќе да направи во градење на самата младинска инфраструктура, а донесувањето на локалната стратегија за млади ќе биде само еден дел од тоа. Според Законот за младинското учество и младински политики, или скратено Законот за млади, се предвидуваат и други механизми за младинско учество во процесите при донесување на одлуките на локално ниво, како што се назначување на службеникот за млади во општината, кој што треба да претставува мост помеѓу младите и општината, формирање на локален младински совет, локален младински центар, канцеларија за млади, локална стратегија за млади и така натаму. Иако во Куманово постои и работи, на пример, младинскиот центар, бевме прва општина во Македонија која што отвори канцеларија за млади. Започнат е процесот за креирање на локалниот младински совет. Можеби единствена забелешка ми е тоа што требаше порано да се пристапи кон изготвување и донесување на самата локална стратегија за млади, од проста причина што главен спроведувач на истата би требало да биде локалниот младински совет. Врз основа на локалната стратегија за млади на општина Куманово за период од 2026 до 2030 година, која имаме сите добиено пред нас, денеска ќе зборувам како млад советник и како гласот на младите. Во овој документ јасно ни покажува едно, дека младите во Куманово не се проблем, туку системот е проблем. Во стратегијата ни стои дека младите немаме доволно учество во носење на одлуки и не сме вклучени во ниту едни до сега што сме имале донесување на стратегии, ниту со јавен повик, ниту со проширување на млади. Стои дека немаме младински совет и немаме младински хаб. Исто така и дека непотизмот и партиските вработувања ги демотивираат сите млади за да останат најпрвин во нашата општина, па потоа и во државата. Ова не го велам само јас, туку самата стратегија што ни ја доставивте. И ако младите ни се приоритет, прашањето ми е зошто го нема нивниот глас никаде и каде е одговорноста? Сами кажавте дека во документот има многу критики и констатации. Тоа само по себе кажува дека младите се вклучени во изготвување на оваа стратегија и на претходните две стратегии. Така да ние секогаш бараме критика, затоа што со критиката ќе го знаеме реалниот проблем. Со дознавање на реалниот проблем ние доаѓаме до решение, каде што веќе имаме направен план и акциски план кој сигурно ќе почне да се изготви со изгласување на оваа стратегија. А како што кажа претходно советничката Мила, Значи, општина Куманово е прва општина каде што имаме и младински совет, каде што имаме службеник на млади и ги имаме канцеларија на млади. Оваа стратегија е иницијатива на службеникот за млади. Претходниот состав направи финансиски импликации за да може да се изготви оваа стратегија. Затоа што за секоја стратегија е потребна финансиски импликации, затоа оваа стратегија оваа година е донесена, бидејќи претходниот состав донесе финансиски рамки да се направи. Што се однесува до вашата констатација дека нема во Куманово младински совет, сами, мислам, треба да бидете запознаени дека сите политички партии веќе имаат свој претставник во иницијативниот одбор, веќе 7 или 8 месеци и обврска на иницијативниот одбор да свикаат собрание и на тоа собрание да ја извештат општината, тоест нашиот сектор, дека е констатиран младински совет. Доколку тоа не биде изгласано следните неколку месеци, советникот на млади ќе иницира уште еден јавен повик каде што ќе се направи ново тело со иницијативен одбор, бидејќи ги поминуваме законските обврски. И сами знаете дека секторот за спорт, култура, социјална заштита, здравствена заштита и заштита на децата секогаш излегува во пресрет. За вработување конкретно, секторот од ЛЕР моментално не е тука присутен. Сами знаете дека веќе неколку фабрики се отварија. Имаме наша индустриска зона, моментално се отвара големата компанија Lidl и така натаму. Сите млади кои сакаат да работат и да се вработуваат, нормално идат преку јавните огласи што ги имаат ставено. Ние не сме биро за вработување како општина, како сектор, за да може да вработуваме. А секогаш сме излегле во пресрет на сите млади кои имаат некаква потреба да ги ставиме или во некој документ, или во некој проект. Имаме четворица советници што не се случило од младите, што не се случило ни за години наназад. Значи, треба да си го искористиме потенцијалот што го имаме како советници. Имаме луѓе кои се блиски до нив, да ги вклучиме младите во локалните политики, затоа што се инертни и не сакаат да учествуваат. И навистина Виторио е во право дека јавни дебати, дискусии, заклучоци, без акција и акциски планови ништо не вродува со плод. Може да дебатираме до утре сабајле, меѓутоа ако немаме акциски планови, ако младите не бидат вклучени, јас постојано инсистирам да дојдат кај мене, да кажат што барат, како барат. Меѓутоа, ајде да се тргнат оние ризици кои се однесуваат до нас. Градење на консензус во совет за прашања кои се однесуваат на млади, младински политики. Мислам дека овдека во овој состав на совет консензус има 100%. Избор на локален младински совет согласно Законот за младинско учество и младински политики без било какви политички партиски влијанија. И тоа може да се постигне. Веќе има иницијативен одбор, ако не функционира, ве молам, распишете уште еднаш јавен повик, нека се вклучат млади што мислите дека се од акција, нека си ги повикат и своите пријатели, своите другари, нека учествуваат, нека дадат свој придонес. Вклучување на младите во процес на донесување на одлуки на локално ниво. Без младински совет може да доаѓа секоја младинска организација да бара и од нас, и од вас, и од градоначалникот да бара постојано. Меѓутоа, гласот на младите е најчесто најдобро претставен преку локален совет за млади. Значи, исто како ние што сме совет, и тие се совети, доаѓаат со предлози и барања. Зголемување на младинско информирање на локално ниво, и ова мислам дека не е доволно застапено. Се што работи општина Куманово, а работи општина Куманово, до младите не допира, затоа што тие се на различни социјални мрежи за разлика од нас повозрасните. Не гледаат телевизија, не слушаат радио, тие се на YouTube, на други канали, на други социјални мрежи и еве барам помош од младите советници, некако прилагодите ги сите овие известувања што ги имате од страна на општина Куманово, правите рилсови, нешто правите за да може да допреме до младите, да ги примамиме како локална власт да учествуваат, да партиципираат и да бидат заинтересирани, запознаени и да даваат дополнителни идеи. Во младите има многу идеи. Отварање на канцеларија за млади. Канцеларија за млади има, значи треба да ја наполниме со млади. Остварување на соработка со младински и организации за млади со цел поттикнување на заинтересираност, активација на млади. Јас една младинска организација знам, тоа е ЦИТ, со која што општина соработува. Ми кажаа дека има дополнително организации кои работат на младински теми, меѓутоа тоа не се младински организации, според мене. Младински организации се организации кои се полни со млади и кои работат исклучително со млади. За мене, тоа е младинска организација.